Со албанската платформа се загрузува суверенитетот и унитарниот карактер на државата. Така да, попораката која што би сакале да испратиме од овде е таа. Значи, Република Македонија треба да остане едно мултиетничко суверено општество, да не биде значи само бинационална, треба да се запазат и другите етнички заедници. Други етнички заедници живеат во Република Македонија, така да треба да се почитуваат правата на сите, а не само да биде албанското прашање и албанската платформа прифатена. Со ова платформа, по моје мислење, сметам дека е загрозен суверенитетот на државата, загрозен е јазикот и запоставени се другите етнички заедници.